Еве, да речеме, Симон Трпчевски беше човекот кој што, нели, на секаде го имаше, но сега имам чувство како да имаме еден онака бран на млади и талентирани класични музичари за класична музика. Точно, имаме навистина многу талентирани, имаме многу способни млади луѓе, кои што многу концертираат, многу се трудат, работат и тоа многу ме радува. Таа е некоја, да речеме, мојата генерација и генерацијата после мене, да речеме, се дел кои што навистина се трудат и многу вложуваат во целото тоа. Се надевам дека тоа ќе вроди со плод и кај помладата генерација, да свати дека тоа е навистина една прекрасна дејност, каде што може и добро да се живее, каде што навистина може да се искаже човек онака од душа, така како што се чувствува, така што мислам дека имаме навистина многу талентирани, нели, од секогаш во оваа држава важела за држава со најталентирани музичари, дефинитивно на Балканот, а можеби и пошироко. Па и пошироко.